Инспирацијата секој ден да ви нудам различни рецепти секако не доаѓа од тоа што ја секој ден готвам толку многу различни рецепти. Многу често истражувам. Правејќи оваа емисија, имам можност да направам нови рецепти, да создадам нови вкусови, да ги испробам старите, да ги изменам, а тоа го правам со истражување. Обсесивно собирам готвачи. Имам цела полица со готвачи кои вклучуваат најразлични рецепти. Некои се од моите омилени, нели светски готвачи, некои се баш едноставни кои сум ги нашла на некои патувања. Некогаш се различни рецепти кои доаѓаат од одредени краеви, но некогаш е тоа интернет. Мислам дека овој рецепт го сретнав на некој од оние познати нели сајтови каде што ги гледаме сите рецепти, но решив малку да го изменам. Таму понудија поздрава верзија на класичниот спагети and meatballs, оној рецепт на кој многу американци го обожаваат, нели тоа се прави со телешко месо, и ова беше некоја поздрава верзија на истиот рецепт со мисиркино месо. Јас решив уште повеќе да го сменам и да направам нешто различно. Класичните шпагети ги ставаме, ги вариме, ги ставаме, ставаме сос, ставаме внатре одредено омилено месо, го зачинуваме и тоа е тоа. Јас денеска решив да направам мали гнезденца од шпагети. Веројатно вкусот ќе биде многу сличен, но мислам дека ќе даде малку различна нота бидејќи ќе ги потпечам. Прво ќе ги направам кофтињата од мисирка. Тука имам околу 300 грама мисиркино месо. Ќе ставам една рака, затоа што денеска сакам да направам оброк за двајца. И како основа ќе го искористам месото и тоа ќе додадам нешто замена за лебните трошки. Доколку ги ставите лебните трошки внатре, ќе добиете оној по-кофте вкус во целиот рецепт, а доколку ставите овесни снегулки, овесните снегулки се многу неутрални, ќе ги впијат сите други вкусови, ќе бидат тоа што ќе го збугати месото, ќе бидат подиетални доколку ги искористите и ќе бидат едно изненадување во овој рецепт. Имам 3 лажици овесни снегулки. Имам половина нарендан кромит. Решив да го нарендам од напред, за да не ви плачам во емисија. Имам 2 чешниња лук. Ќе ги ставам двете. Со се лушпа во кршат за лук. Ни фали, јас ќе ставам една белка. Ја избегнувам жолчката, од причина што сакам овој рецепт да биде погоден и за оние кои се на хронодиета, каде жолчката не е многу дозволена. Исто така сакам да ми останат бели. Ќе додадеме дафинка, зачин на витаминка, сув зачин, кој ги прави сите јадења многу поубави. И сол. Имам мешавина од различни бибери и морска солна витаминка, многу практично. И црн бибер ќе додадам баш многу. Зато што сакам, мисиркиното месо има неутрален вкус. Многу ми на смета дека е слично на пилешкото, иако има подобри својства доколку сте на диета. Ќе го замешам само малку. И ќе го измесам. Ќе формирам мали топчиња кои ќе ги испржам, а потоа во истиот, во истото масло ќе ставиме сос. Ете, ето. Ставете помас масло на витаминка. Ставете, не знам, неколку лажици, односно додека не го прекриете дното. Потребно ви е малку повеќе масло, ќе намалам за да не ми изгорат. И со 2 лажици ќе обликувам топчиња. И ставете ги да се пржат. Пропржете ги. Пропржете ги додека не се целосно готови, значи им треба по 5-6 минути од секоја страна. Тоа што потоа ќе ги искористиме да ги ставиме во нашите гнезденца.
savršeno malo kjofte. Доколку користите две лажици, сите кјофтиња ќе ви бидат со иста големина. Еве, како изгледа? Перфектно, мало кјофте. И дайте им време, прво да фатат кора од оздола, пред да ги превртите. Доколку ги превртите, тие побрзо ќе се распаднат. Ако ги превртите побрзо од што треба, ќе се распаднат. Еве. Малку се само подгурени, меѓутоа започнати се да се пржат. На мисиркиното месо, кога е мелено, му треба многу помалку време да биде готово. Додека се пржат моите кјофтиња, на другата ригла ќе ги ставам. Нашите нови пријатели, Даут и Комерц, ни обезбедија од најубавата паста на пазарот Дивела. Јас ќе ставам половина, бидејќи сакам да направам обрак за двајца. Вие ставете на цела Дивела, доколку правите обрак за повеќе. Луѓе, значи, во загријана вода со многу сол. Ставете ги шпагетите. Убаво за солете. И оставете ги да зовријат со полупасото на пакувањето. Секогаш на секое пакување на шпагетите имате упатство колку минути им се потребни. Овие се направени без јајца, веројатно ќе им треба малку помалку време за да бидат готови. Сам дека околу 6-7 минути, јас секогаш пробувам дали се ал денте, ја објаснив таа процедура, значи вадете една паста. Постојат многу митови на интернет, фрлате паста на плочки. Сум го правела и јас тоа, кога учев да готвам. Прочитав некаде, дека за да видите дали пастата или шпагетите се готови, вадите една шпагета и ја фрлате на плочка во кујна, при тоа правите одвратен неред. И доколку таа се лизне од плочките, пастата не е готова. Доколку остане залепена на плочките, пастата е веќе готова. Има многу поелегантни начини тоа да го направите и проверите. Секогаш извадете една паста, една шпагета, притиснете со прстите. Доколку ви е потребно да употребите мал стисок за таа да се раздвои, а сепак е мека и брзо се кине, тогаш таа е готова и е ал денте. Одложете ги на страна, да почека да ги направиме другите состојки. Намалете на средна температура. Додека кјофтињата се одмарат, ќе го направиме сосот. Правиме класичен, неколку пати сум ви го покажала овој сос. Пелати. Ставаме едно чешне лук во гмичалка. Сосе кора ќе остане внатре. Ставаме една лажичка сушен босилек и малку свеж. Јас имам тука еден прекрасен беби босилек кој го се обидувам да го растам во мојата градина. Исто така, не ме бива за благо, не ме бива за торти, не ме бива да ги одржам во живи растенијата кои се обидувам да ги одгледам во мојата градина. Меѓутоа, многу се трудам, на вистина многу се трудам. Еве ви шанса да ни дадете нови совети, како имам сардели, имам босилек, имам магданос, имам меден куп, имам млади пиперчиња, имам меден куп билки кои им требаат. Вашите совети како да ме преживеат мене. Само ми треба една лажица. Ке промешаме. Ке му дадеме неколку минути. За тоа време ке најдам гмичалка.
за да ги изгмечам пелатите, нема да ги изгмечам многу, не сакам баш мазен сос, сакам да има парченца, да биде рустичен. Ето толку. И ке го оставам малку да проврие, бидејќи ке го користам врз шпагетите. Мислам дека моите дивела шпагети се готови. Ке провериме. На начинот ако ви кажа. Значи, едната шпагета ја притискаме, употребуваме само малку сила и таа ја се кине, меѓутоа го чувствувате отпорот внатре. Ми треба еден сад. Истирете ги на страна. Јас ќе го искористам мојата фенси тинџере, која има интегрирана цеделка. Ќе ги седам. Убава. И ќе ги префрлам во еден сад, бидејќи и танџерето ми пружа денес отвор. Сакам да ставам малку масло, да ги прилијам, бидејќи ќе ги ставам во модли, за да направам мали гнезденца. Ставам младно, без да не е стоплено маслото, користам брилијант сончогледово на витаминка. И само промешајте ги. Малку за солета. Иако се вареа во солена вода, малку ставете сол. Нели ви кажав сите леери на храната, засолете ги. Ке ставиме малку масло, може би да, за да не ни се загорат. Извадете една количина на шпагети и направете малецко гнезденце. И повторете го сето тоа со сите 6 модли, доколку имате 12, доколку правите за повеќе особи. Во секоја ќе ставам мигле пармезан во кисичка, бидејќи сакам да се залепат и кога ги извадиме да личат на гнезденца. Малку ќе ги промешам. И врз секоја ќе додадам по 2 кофтиња од мисирка. Не се грижате што одат во висина, нема тука што веќе да нарасне. Модлите ни служат само да ни го задржат тој гнездест изглед. Значи имате оброк за 2 особи и остаток за куче. И сосот е веќе готов. Со лажица ставете врз секое. По 2 лажици некако е доволно за едно гнездо. И веќе гнезденцата. И на крајот нашите пријатели да ути ни дадоа мегле моцарела, видите колка е прекрасна, ставете по едно парче, за да се запече, за да даде дополнителен, не знам, слој во јадењето. Едно парче. Доколку немате моцарела, искористете кашкавал. Битно е да направите еден слој до сгора, кој ќе ги затвори гнезденцата. И ти сакаш моцарела? И ти сакаш моцарела?
сите сакаат моцарела. Оди во рерна на температура од 180 степени околу 10 минути. Готови се кога целата моцарела ќе се разлее, ќе направи слој од озгора, ќе се запече, а бидејќи сите работи внатре се веќе готови, треба само да се спојат и да изгледаат прекрасно. Подготвивме еден солен рецепт, гнезда од шпагети и топчиња од и кофтиња од мисирка, а сега е време за нешто благо. Овој рецепт ми е инспирација од мојот син Лео. Опседната е со чоколаден крем. По последно време опседната е со чоколадниот крем на витаминка Луна. Тоа ме инспирираше да смислам еден многу едноставен рецепт, бидејќи, како што ви кажав, на вистина не ме бива за ништо благо да направам. Од типот торта, не знам, некакви куглови или не знам, нешто што захтева многу вештини. И затоа секогаш се обидувам да си ја улеснам работата и да направам нешто едноставно. Инспирацијата за овој рецепт ми е баш од кремот на витаминка Луна. Имаме црн и бел дел, јас ќе го искористам за основата белиот дел. Ќе го ставам целиот. Ако ви залета некакво парче од чоколадниот дел, воопшто не се грижете, се ќе се меша, ќе го ставам целиот. Основата на чоколадниот крем е путар. Во основа има доста маснотии, значи за овој рецепт нема да ви биде потребна ни една друга маснотија, освен чоколадниот крем Луна. Тука имам околу 5 лажици, мислам дека ми фали уште една. Ете така, целиот дел. Кафеавиот дел, односно чоколадниот, ќе го зачуваме за да ги глазираме бисквитите кои ги направиме. Ова во основа ќе биде едни колачиња во форма на бисквити. Чоколадниот крем има многу масноти внатре. Кога ќе се испече, тие ќе се разлеат, ќе добијат како бисквит, буквално како бисквит, ќе бидат внатре полни со меури. И така, интересно. Две јајца. Јајцата ви се потребни за да добиете смеса која може да ја изматите со брашното. Прво, ќе ги изматите јајцата со чоколадниот крем и убаво ќе ги соедините. Дека ми треба маталка за оваа процедура. Убаво соединете. Еве како изгледа. Кога ќе го растопите чоколадниот крем со јајцето. И ставаме 4 лажици брашно. Толку. Нема пециво, нема квасец, нема ништо што чекате да нарасне. Само ќе го соедините. Треба да добиете како карамел смеса и со помош на лажица само ставете ги на хартија за печење. Не се грижете за формата, секако ќе се деформира формата, бидејќи нели основата ни е масна. И тоа се феноменален вкус. Thank you.
тие ќе се разлеат кога ќе се печат и ќе се наполнат внатре со меури, ќе бидат нешто слично на макаронс во структурата кога ќе ги гризнете, а ние ќе се обидеме да најдеме две исти за да ги споиме со чоколаден крем после тоа и да го пробаме вкусот. Одат во рирна околу 15 минути на температура од 175 степени. Ги завршив гнезденцата, ги извадив. Еве како изгледаат. Нов твист на стар рецепт. А сега мислам дека ми се готови луна бисквитите. Да, прво се. Оставете ги, покрите ги и оставете ги да се одморат 15 минути. Секако конзумирајте ги со црниот дел на луна, чоколадниот крем. Прекрасна е комбинацијата. И се надевам дека ви се допадна тоа што денеска го подготвив за вас. Луна бисквитите, мислам дека се еден од оние рецепти кои ќе ви се врзат во секојдневието, а доколку е тоа така, пишете ни и спратете ни порака. Сите производи денеска ги добивме од пакет МК, а целата емисија реализиравме со нашите пријатели од Витаминка, Даути Комерц и Горење. Се надевам дека ќе стекнеме и нови пријатели во следните емисии, а ние се гледаме веќе со нови рецепти во Готвиме со Маја.